Добар ден и добредовте во уште едно издание на Формула 1 на македонски. Овој пат правиме осврт на првите 3 дена од тестирање, односно познато како првата недела од предсезонски тестирања во Формула 1. Овој пат во скратен формат, бидејќи од оваа сезона се дозволени само 3 дена по недела, вкупно 6. Недостигаат 2 дена кои ги имавме претходно, до лани имавме 8 дена предсезонско тестирање, така да оваа година е уште позначено, уште побитно да се искористи секој момент, секој круг извозен на патеката, да се придобиат што е можно повеќе информации за карактеристиките на болидот, неговото однесување, самите возачи да го дадат својот фидбек, односно своето мислење до механичарите, да кажат што им се допаѓа, што не им се допаѓа, за да можат тимовите да знаат каде се добри, а каде се слаби, кои компоненти на болидот треба да се променат, кои компоненти се добри и треба да се дополнат, да се истестира потрошувачката на пневматици и многу уште работа да се комплетира сега набиена во 6 дена. Да не должам многу, би сакал најпрвин да направам еден краток осврт на оваа прва недела од самите тестирања, со исклучок на Мерцедес, кој убедливо верувам дека е напред. До сега ова е едно од најнепредвидливите предсезонски тестирања. Сите тимови се некако тивки, многу од тимовите со исклучок би рекол на Racing Point, кој извади еден болид кој е буквална копија на Мерцедес од лани, меѓутоа за тоа повеќе понатаму. Мислам дека никој не се обидуваше да направи екстремно брзи времиња. Сите тимови се фокусираа прво на издржливоста на своите болиди, правеа доста аеротестирања, да ја потврдат нивната филозофија, дали она што е во симулациите дигитални, дали се рефлектира на самата патека. Видовме дека никој не бркаше сензационални времиња, значи сите се фокусираа на долгите трки, на болид со полно гориво. Гледаме тимови како Мекларен, како Алфа Таури, воопшто не ги ни употребија скоро меките пневматици, многу малку кругови, претежно на тврдата, односно на средната компонента. Буквално една многу тивка, но меѓутоа многу вредна тест сесија од сите тимови, многу извозени кругови, во просек по над 120 кругови на ден по секој тим. Ја гледаме овде табелата, Мерцедес води напред со 494 кругови, најмногу извозени од сите, па Red Bull на второ место 471, дефинитивно Хондата, ова е најдобра предсезона за Honda како добавувач на мотори и дефинитивно за Red Bull во последните неколку сезони. Алфа Ромео и Мекларен со скоро идентичен број на кругови, 424, односно 423, па Алфа Таури 384, Рено 380, малку загрижуваше Рено на овие предсезонски тестирања, бидејќи изгуби долго време во гаражата, проблеми со моторот, проблеми со подвозието, со седиштето на Даниел Рикардо, меѓутоа тие проблеми беа надминати, иако на последниот ден од тестирање предизвика и црвено знаме. Racing Point со клонот на Мерцедес, ланскиот Мерцедес 371 круг извозен, Ферари 354, видовме дека многу изгубија со тоа што мора да променат моторна единица во последниот дел. Болидот застана, управувајќи го Себастијан Фетел, болидот застана, односно откажа моторната единица од тимот на Ферари, најавија дека ќе го променат моторот, ќе продолжат со тестирање, меѓутоа тој мотор ќе оди на тест во Маранело. Вилијамс 324 кругови предпоследен по извозена километража, меѓутоа за Вилијамс ова е многу подобар тест, многу подобар почеток на тестирањето за разлика од лани кога ги пропуштија првите 2 дена бидејќи нема болид, и Хас повторно со проблеми, предна суспензија, задна суспензија, управилоста на болидот е многу тешка и на последно место се наоѓаат со 316 кругови, но се на се навистина е тешко да се прочита ова тестирање, оваа сесија, би рекол, бидејќи никој од тимовите не бркаше време, со исклучок на Racing Point. Она време кое го постави Валтери Ботас од 1 минута 15 секунди и 7 десетинки е за 6 десетинки подобро од најдоброто време поставено лани на предсезонски тестирања. Тоа не мора да значи ништо, бидејќи болидите во текот на сезоната добиваат и до 2 секунди во брзина со самиот развој на болидот, со самото усовршување на сетапот. Горе-доле, сега од оваа прва недела не би влегувал многу во времињата, не би читал ништо, да вистина не можам да извадам никој заклучок. Следната недела, следните 3 дена тестирање се оние денови кога тимовите ќе се фокусираат многу повеќе на перформанси, ќе се обидат да направат и симулации на квалификации, така што следната недела ќе имаме малку можеби повеќе индиција, меѓутоа тимовите секогаш мамат условно кажано или оној термин sandbagging
на англиски, не ги откриваат своите асови до самиот крај, гледаме дека многу од болидите имаат надградби, сосема се разликуваат од оние првични спецификации на нивното лансирање. Утре, во утрешното видео, ќе ги анализираме сите надградби кои беа представени на ова прва недела предсезонско тестирање. Затоа, ако го немате до сега, се немате за членето на каналот на Формула 1 на македонски, ве молам кликнете subscribe за да бидете тек во сите видеа како ќе излегуваат понатаму на тестирањето и во тек на сезоната. Горе-доле, тоа е што би имало да кажам за оваа прва недела, голема во однос на извозените километри. Како што напоменав, најдобро време Валтери Ботас 1 минута 15 секунди и 70, па Кими Реконен 1 минута 17 секунди, тука е во близина во 1 и Естебан Окон Сорено, па Racing Point Lance Stroll 1 минута 17 338, Алфа Таури 1.17 427 и така натаму. Во прилог ви прекажувам табелата, може да ги погледнете сите времења, но би повторил, сепак се работи за тестирање, не ги знаеме количините на гориво, не знаеме подетално. Една од најголемите контраверзии кои настана на ова предсезонско тестирање, тоа е Dual Access системот на Мерцедес кој го представи. Тоа дефинитивно ги крена вегите кај сите во падокот, сите почнаа да дискутираат дали е легално или не, детално околу системот, детално околу надградбите во утрешното видео, како што напоменав, за сите технички наградби на самите болиди. Така да тоа е тоа. Во исчекување сум на следната недела, каде што ќе видиме многу побрзи времења, каде што ќе видиме многу покомпетитивни болиди, каде што ќе видиме симулација на квалификации. Загрижен сум за Ферари, но не до таа мера каде што би бил веќе очен. Од Ферари овој пат донесува еден болид кој е многу основен, една платформа која допрва треба да се надградува. Ланскиот болид на Ферари имаше многу тесен прозорец на оперативност, што значи дека болидот во многу мал сегмент беше ултра компетитивен. Тоа многу зависеше од температурата на пневматиците и од самите карактеристики на некои патеки. Верувам дека Ферари ова година сака да направи еден погенерален болид кој ќе биде компетитивен на повеќе број на патеки, да би бил во целата сезона компетитивен, да не ги чекаме ние летачки трки како Монца, како Спа. Така да, фанови на Ферари, не очајувајте, полека, верувам дека Ферари ќе надодава брзина на тој болид. Сега за сега треба да се види како лежи болидот, како реагира на промени во сетап, за да може потоа својствено и да се надградува. Доколку ви се допаѓаат видеата Формула на македонски, лайк, шер и subscribe. Утре со ново видео технички наградби. Ве молам за коментар, што мислите како одмина ова прва недела тестирање, кои се вашите впечатоци и се гледаме утре повторно. Поздрав!